Добро утро на сите, добро дојдовте во ново видео. Во денешно видео, а пак као претходното видео, кое беше пред 5 месеци, беше мојата дневна рутина, а денеска исто снимаме мојата дневна рутина, но верувајте, ова ќе биде многу поинтересно отколку тоа видео, затоа што тоа видео бев на школа, ово, она, и цел ден спиев дома и глупости правев во видеото и сега дури ми пукна кликеров шо прев. А денеска е лето, мислам, добро, лето е. И као видео ова биде летна верзија и ќе видите ја шо правам во лето. Значи, сега е 8 сатот е сабајле. Зошто станав толку рано, све ќе објаснам. Така да, ајде да се спремам и одиме. Од кога ме немало мапнато зрак. Ќе дојде, се спремив, та да сега уште парфем да ставиме. Доста, доста, да не отрошиме, да. Сите ги разбудив од сабајле со моторов, еј. Абе, седи, еј. Reći da ti samo da ne budem sam. Strpite malo! Оставивме моторот, а да се јавиме надолу, покрај Дримов едно ресторанче имат и дајме тука чорба и после ќе име околу денов што ќе правиме. Ами имам доста работа, али ќе видите сепак. Море, од сабајле ништо нема, теј. Бој. Прв пат да станам рано и да идам толку умрено низ градов, жим и све. Не знам дали мене ми се чини или прв пат во Дримов гледам толку чиста вода, ау. Сега надолу овде чај ми така нема никој. Мислам, не мора значи да има некој за да јајме. Ле, значи, ту шо ова го немав доживеано, значи, седиме со другаров да јајме и, не знам, другаров нешто го лупа менито одма са и, а падна солта, се скрши, идец келнерот. Стани од овде, бе, лјангач, нико не расфрли, прв пат да сум избркан од ресторанта, а да одиме на следен. Што име надолу, значи, туш малце има до ресторанот, тој другиот, кај што сигурен сум нема да ни избркат. А гледајте, веќе на плажа веќе почнале да се капет. Што чаеш ти, бе? Телешка сабе, не може. Да, како не. Сега чеш. Завршиме с чорбата, се прејадов ептем, таа да одиме сега, ќе видам што активности ќе правиме во теков на денов и ќе снимам. Само го оставив моторот, таа да одиме. Ода дома и ќе му ја легнам одма, мислам, еве ти, слабост. Се покажа слабоста моја, се прејадов и одма ќе легнам дека рано станав. Само 4 сати спиев. Се прашите зашто дојдов тука, е па не прашите, дојдов да седна на ова купава да одморам малу, дека многу, многу комотно е, убаво е. Тоа е тоа, завршивме со одмарање, таа да бегаме. Се толку застанав една минута и така бев на патот, си викам дај да седна на клупине, многу се удобни за седење. Абе, ова што ме гледа од преска, море. Абе, оди, абе, оди терај, другар, абе, оди бегај, ева, абе, бегај да одам. Леле. Едвај дојдов дома, е. О, кичмава колку ме болит. Шо ми се деси наеднаш. Значи, шо се деси, ќе ви кажам, легнав во 4 и станав во 7:50, да одам со другаров да јајме, мислам, тој имаше нешто крв да земат и да јајме чорба и се не можам да се созјам. Се прејадов и као да ви кажам, не ми е сведно, гледам нешто на небово, кое небо бе? Да не знам кај терам, да протерам еден сон, барем еден сат, 2 сати, ето, да поспијам и се гледам, значи, стварно не можам, е, леле. Ај бе, не тропај со тие. Абе, ај, оди бегај. Оди мрш. Ми тропе тоа наму со пајнци, нешто не може човек да спие, си идам кај мене в соба, па уве 100 пати. 2 hours later. Оу, шо направив јас бе, сатот 1:30, еј. Се успав многу, еј, и не можам да станам, цел сум укочен, леле, денов денес. Мислам дека ми се расипа за дејли рутина, али ќе го снимам до крај, па ако е добар, ако го гледате ова на YouTube, значи добро поминато. Оу, добро е, се расонив све, таа да, не знам, сатот е 3 и таа да чојме малце на плажа, не, уствари на Дрим чојме, да не ве лажам, ќе скокаме од тој дрвениот мост, така да земам шорцо и ојме. Океј, шорцоите се на мене, пешкирот таа да, новчаникот го оставив дома, затоа што новчаник никогаш по мене не носам на плажа кај да одам. И телефонот не го земам, али овој пат морам, затоа што са не го снимам. Таа да, ајде, име денов, добар е, добар е, сонце и вика цигата да облеквиме. Абе, ова влечка никогаш не можам да облечам како што требит. Леле, моторов го искршив цел, еј. Да, да, луѓе, да не одолжам видеово, се гледаме од на плажа. Да, се една. Gelsene oğlum buraya. Bro, gelin buraya, gelsene buraya. Gelsene buraya, gel. Gel, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Gel. Hadi. Ајде, луѓе, за крај скокаме уште еднаш од овој мост и потоа име на дрвениот, кој е најдобар за скокање, таа да. Пази зад тебе! Ви зад тебе шо имат! Нафати! О! Ногата! Многу ја умрив. Сега е момент кога треба да скокаме од дрвениот мост и направив поплава. Убав си, убав си. А, заврна! И тоа е тоа со капење, значи, видовте, се искапивме баш добро. И неко многу ја научив таа клава да скокам, да видите, преку мостон чул направив, да, не знам сега шо активности ќе правиме дома, ќе видиме. А да, ајде. Океј, сега да се истуширам, затоа што пет пати имам кажано дека водата на плажа не е чиста или на Дрим, тоа е исто. Така да, да се истуширам и после ќе јајме нешто, некако гладен сум, чорбата, мислам, ме најаде, ама помина доста време. И луѓе, само да ви најавам дека јадам паштета Аргета Јуниор, Роналдо Јуниор и леб. Иначе си купив преска два леба, ако не знаевте. Последно време многу ми е кринж да снимам кај што јадам, така да, да јадам, ќе седнам да изедитирам некој дел од ова видео, ова што го гледате вие. И ќе одам после во град, ќе излезам навечер, така да. Океј, јас се најадов, ама надвор заврна, не знам, излезе и сонце и врнит, така да ги спуштив ролетниве и ова е нешто најубаво за спиење. О, не бе, уствари, чекај, чекај. Е, ова е нешто најлошо ако го правиш, значи, јаеш, пиеш, ќе се преполниш во стомакот и најнаш ако легнеш као да се одмараш, е, тоа е најлошо, така да ништо, ојме на трчање. Да видиме на. Океј. Абе, шо пред вас ова, бе? Зашо е мониторов вака свртен, еј? Зошто е вака свртен? О, леле, ај бе, после не се нервирај. Абе, па ти, ајде, бе, ај. Иначе се на малце, да заборавив да ви кажам, малу GTA 5. Абе, отвори ја! Шо чекат овај? Еј, ајде бе. Абе, абе, излези! Абе, пушти ме! Ти платив! А, требело ентер, глуп сум, не сватив, е така. Абе, излегува, гледајте се. Ми, црнила да истават, врти се, сине, види, ови, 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 ови. Врти се, врти се, така, оп, оп. Да, мислам дека е доста играње игри, така да сега малце нешто поозбилно да направам за каналот мој. Така да, како што гледате во позадина, ова е као брано и океан. Така да сега ќе правиме нова сцена за лајвови, така да кога стримам во позадина да биде ова. Така да, еве сега ќе видите баш како се прави тоа, затоа што од играта ништо не добивам, само време губам, а вака ќе си направам нешто интересно. Океј, ова видео се експортна, така да сега одиме на следно и ќе ви кажам зошто и од ден и од ноќ зедов. Чекајте, сега одиме start recording, така да нека се рекорда и ова 2 минути и се гледаме. Оставаме тука и само да се лоудне, бавен компјутер имам, јеби га, добро, ете го, ова е 2 минути, така да сега правиме копи, да видиме, дојде 4. Колку да го направам? Да, и ова нека биде 20 минути, мислам дека ќе е добро. Копи, пејст, 12, ова истото сега го правиме. Аудио намалуваме на нула, да не се слуша ништо. Видите, се гледа ова. Од, не, мора да го катниме ова, добро. Нека се експортни и ова видео, имаме потоа во OBS и таму го местиме ова и да видите, ако некој ви интересира, знам, може ќе има некој, ако ви интересира, еве ви како мини туторијал да видите како се прави позадина и се тие работи. Еве сме во OBS, кај што треба да е главната сцена, уствари не главната, ова као јас да се гледам и чатот, ова е за играње и овие што се, стримот започнува наскоро. Така да се враќаме тука, одиме на овој плюс, Media Source, океј. Кога ви се отвори ова, си го барате видеото кај ви е ставено и кај сте го експортале. Кликаме ОК и еве го, значи се додаде. Ова го земаме и го ставаме најдолу, така да тука. И сега имаме тука од страна и чатот кај што треба да ни стои. И еве, значи, како изгледа тоа. И за сите што се прашувавте зошто ми требаше, значи, од дење снимка и од навечер, сега ќе ви покажам и зошто. Е, па кога стримам преку ден, ќе биде ова, а кога стримам навечер, ќе биде ова. И мислам дека баш добро испадна. Пишете во коментари што мислите за стримов. Сега тука правиме ова, дък, и тоа е тоа. Мислам дека е доста, не знам че колку ме гледате, мислам дека е доста компјутер играње, игри, тие сцени прајање, така да сега да ја сменам блузава, облекувам мајца и одиме в град да излеземе со другари, значи сега ќе има девојчиња, ова, знаете, така да, ајде. Пали моторов. Ледото покрива, кај била мубета, моја болест била си, сад ми буди лек. Око мене. Абе, кај он? Е, така го паркиравме моторот и сега одиме накај центар. Ќе одиме се ваму да се најдам со другариве и ако можам некој дел ќе снимам, зашто да не. Тоа е тоа, луѓе, значи, си одиме за дома, 2 сати шетав, нозите ми падна ваму таму, та да сега си одиме за дома пешки, та да се гледаме од дома, затоа што одам се и пуштам стрим, ајде. Уф, стигнав дома. А бре, шум се закачи за мене. Е, така влеговме, таа да ќе се ова трник вака на страна. Ова го ставаме светло повака. Колку ме нервираат овие овде што седат, значи, ќе фатам еден ден све ќе растаргам. Треба да направиме најц. Е, вака. И, добре, добре. Океј, се стаде тамнело, таа да наслов напишавме све по малце, а така да тоа е тоа. Еве, значи, стримот се закажа све по малце, таа да тоа е тоа. Така да се гледаме на крајот лајвот, мислам, со видеото, затоа што на крајот лајвот ќе давам поздрави, ќе кажам дека снимам видео и ќе имате шанса да добиете поздрав во видео. Тие сите што им барат дали може поздрав во видео, еве, значи, прилика, ако не сте во лајвот, е, се што да ви правам, немате среќа, што да ви речам. Така да, еве, лајвот е, поздрав за Матко, напишал, едвај чекам лајв, само тоа е во лајвот, затоа што уште не е почнат. Тоа дајде, имам уште една минута да стартнам, ајде. Океј, дојдовме до крај на овај лајв стрим, така да сега сите што сте на лајв стрим добивате поздрав и ќе бидите во видео. Значи, сите ме прашувате, дај поздрав во видео, еве ви шанса, поздрав за видео. Така да, ајде име поздрав кој ќе добие. Еве, за сите овие луѓе што барат поздрав, ајде да прочитам некој. Roblox Play Football, Јован Христи, Ели, Бесарта, Лјуета Имеровски, Мисе Николче, Имеровски, Сашо, МКД, Михаил, кој не прочитав друг, МКД, поздрав, Мартина Бојкова, поздрав. Океј, напорен ден, но добро помина. Така да видовте, луѓе, како поминува еден мој просечен ден. Тоа да, во ово видео ништо не додадов, као некој да рече нешто као, за да е поинтересно видеото. Буквално што правев денеска во ова видео, тоа го правам секојдневно во летово, да речеме. Тоа да, постелниот Реал Мадрид најголем фан. Така да, доколку ви се допадна ова видео и ако сакате некој вака 24 часа некој видео, мислам као секој, не сам да кажам, не знам како да го објаснам. Така да оставите на ова видео да правиме 100 лајкови, така да се гледаме ние во наредно видео. Чао!